Фајде нема и од одлуката во еден ден да се разрешат 1500 членови на управни и надзорни одбори со едно млитаво образложение дека ќе се намалеле трошковите, а сите знаеме дека тоа експресно ќе се пополни со партиски кадри кои што не знам колку ќе можат да ја исполнат својата работа. Колешке Авировиќ, фајде нема да има и од луѓе кои што од првиот работен ден, фасцинирани од влегувањето во владата, се фасцинирани од тоа што чорбата во бифето во владата било пејшче. Барем така се изјасни еден од експертите кој што треба да помага во подобрувањето на условите за живот на граѓаните. Фајде нема ни од партиско-коалиционите вработувања кои што ги сервисираат визави потребата да се донесат образовни и спремни кадри кои што ќе можат да одговорат на работата, како што најави министерот. Што претставува завршната сметка? Одраз на работењето и спроведувањето на економските политики кои што се случуваа во крајно влошени економски и политички моменти во државата и во такви услови владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ успеа да ги исполни најголемиот дел од очекувањата на граѓаните.